shejti nuk e të biva. Te që është një stela e pikro me mor. Ovo ima vrska so rasolushanos në makedonskata muzika. Kipurët e makedonski përshmaj. Здраво на сите и добре дојдовте во моето ново видео со моето целосно семејство, што добро многу знаете и веќе знаете дека ова ќе биде едно многу хаотично видео, многу смешно и многу гласно, и не знам кое веќе е поред што не гледате вака што снимаме свашта заедно, али... Шести пат. Шести. По петти пак се јавувам. Шест, по пет, триести. Триести пат! Овој пат правиме нешто скрос различно од сега. И што никој до сега го нема направено. Реално! Реал. Оригинална фамилија во Македонија. Ген, ген! Јас ќе им давам пејач од било каде, Македонија, Балкан, надвор, све. Сакам и пејачки. Кој прв ќе запее песна, со тоа што се надам дека сите четворица нема да ја гракнат песната во исто време. Тој што прв ќе биде, ќе добие поен и на крај ќе го имаме вечниот победник. И така. Значи јас само што ќе го, изговорам името, тогаш може да почнете да пеете песни. Значи Стефан убаво прати кој почиња да пее. Да. Првата личност е Тоше. Помеѓу врати и прозорци на кревет спомени лежат. Тука се моите чекори, но како олово тежат. Поен за Иван. За Македонија. За Иван. Кике. За Иван. За Иван. Следната личност е Ед Ширан. I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Кике. Браво, Кике. Еден, еден, нула, нула. Што ја знам? Што ја знам? Не почет. Следната личност, за ќе ви дое кој. За жена. Зашто? Али добро, мора да мешаме, да имаме од се спасе. Меше, меше, мало свак. Следната личност е Желке Оксимович. Лајде горе ових дана. Мислам дека за малце Иван. И ја мислам дека за малце Кики, ама еве, ајде, добро. Ајде по пола поенче. Па не. Па за мене поенче. Степане судијата. Да, ја мислам дека Иван почна малце. Барам реплей. Со Иван за да победиш треба да снимаш гейминг видео. Следната личност е... Ламбе. Тона во море од солзи. Мојата омилена песна од Ламбе. Солзи за љубовта. Горе на небо со звезди. Те сакам пишува. Ајде. Иван уживајќи има и Маја Берович и слични такви. Да, слушајте, да се возбудам. Ајде. Ја попуштам на следната личност е Стефанатор. Baby bye, see you the next time. Иван пак. Да, ја мислам дека пак Иван. Не, тоа не е само на Стефанатор. Не верувал те. Ама. Иван е шама, Иван беше попор. Тоа е дуетица влегуваат тука. Ајде, следната личност е, ајде потрудете се. Ариана Гранде. Thank you. Next. Иван. Chill out. Ја добре. Одмори 4 парти. Ајде, ќе чекам Иван Ајнштајн. Следна Иван Ајнштајн. Да ти врне на слава, да ти врне на победа, да ти врне. Види, врне ги чорапи. Врне ги грми. Е, так. Пак Иван, значи не е фер. Не, јас бе. Иван беше прв се или кој беше? Не, беше, Иван јас бе. Покаран ти со тебе, Иван беше. Јас знам дека Јанја... Александар, не те гладовме како судија, иако црно-бело но си знаме. Не, Иван беше прв судија. Јас слушам. Да бе, Иван ти по-близко за прв судија. Капа не ние играме, цак е судија. Ви рекаме дека ова видео ќе биде хаотично. Јас не можам да студирам, пошто јас не сум пејач. Ива, нека беше за тебе да се договорим да им поделиме по пола по една Кики на Анѓел. Слово називајте. Ива, кај нас Girl Power. Yes. Како ева Girl Power? Ја имав мукта, ја ви дадов. Кучки! Следната личност е Ноне. Лесно ко два и два, јас би те украла. Нема врска, нема врска ова со being пејач или не being пејач, Ангела. Ова има врска со наслушаност на македонската музика. Купувајте македонски призбори! Купувајте домашни призбори! Едно
мим с аплодиране. Следната личност е Шон Мендес. Повелята ваша. А во къп... не, това е. Айде бе, со къпи, айде, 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 айде. Не, айде, Александър. Love me when you call me senior. Добро, Сместе ти! Girl power! Ја да слушно песа да можем да ти кажем од која не ти да ми кажеш. Следната личност е Цеца. Громен бе! Гроцаки! Цеца! Сечаш ли се лепи громен мој? Нека да е тло! Нещо, нема да скам. Нама пуцало! А не, глава пуцало! Тло под нама, а? Јас од секогаш сум мислел дека е у глава пуцало! Значи за таки требало Цеци, бре! Да, а ти да вика! Па дама е тук, ајде! Следната личност е... Сладка Ристика. Шоп шопинг, шоп шопинг! Кажи ми како ми стоја ова! Профи, профи, профи! Не знаат сите како. Ете, за цвете како. Сурестори проклето до каве, што се хайпнав за најдобрата... Песни. Оваа боја и оваа боја едат много добро заедно. Како Македонија! Македонија! Не е за джаме так да знаме да. Следната личност за погодување, Каролина Гочева. Мојот свет се вика музика, не може да ни туганица. Не може македонски Иван да люфни. Да, да. Значи, ја можам... реакциите ше ги имаме... По математика да люфна. Се реакциите на панел парти кои ќе изгубиме со чувачата. Да, стварно. Од мене, исто така. Ајде, бе, шанса за останатите. Следната песна, не е песна, не. Личност е Гавазова, Сузана. Бум, бум, зрекјата ни подари. Прва бе. Да, ја ќе што бум, бум, има во всека песна. Да. Да, не го дутнеш. Ајде, бе, мислам нека. Ајде, дутнеш. Следната личност е Тейлор Свифт. Ууу, look what you made me do. Look what you made me do, look what you just made me do, look what you just made me do. Леле, колко ви поени има Иван? 20? Осум! Следната личност е... Двабана. Камера я снимам, сакаш ти, но я я имам. Можеш е и ти, но не те бива. До мене гарила, гледам кога рела. Следната личност е... Лепа Брена. Југословенка, јас! Значи, Цеца и Лепа Брена ги побори! Нека глуми, нека не се... Оде нешто не е, море! Аме, брат, ние се најде знаму, гурми душ, процесираме со Тейлор Свифт песна, а сите ги знаат Тейлор Свифт песни... Аме, вере и фан на сите концерти, море! Следна личност е сила. Бруно Марс. You're amazing, 24 karat magic, just the way you are. Јас бев прва, јас бев прва да се... Иван, беше. Иван рече јас да се повлечам и тоа значи дека тој паузира овој круг. Он се повлече, за тоа е прв. Така, па значи не му се валидира по енот, гледај ни кога се зборувам. Не му се валидира. Гледам таму, ништо, но Иван е по енот, што? Следната личност, ајде Иван, паузирај вистински. Да, стварно. Живеме, пи си кафе. Джастин Бибер. Baby, голем бебенен фан на Джастин. Ја бе прв на мјутбенс. Следната личност е Калиопи. Црно и бело е все. Една вистина и една... Не, не кажи вистината за кого е поено. Развислувам, мама. Пак ми да поише на Киван. И мене. Ама не го копирам в исто време, ни тек на ум мене гласните жици тука, не ми сте усмиени. Ако не музичен за прв старта имам, ја отвори соло по-паво старта одам. Е, шо ти прават 10 години раперство? Ето така, значи поен за мене. Е, Иван, ако ти сакаш да го подариш, твоја... Не можеш, подари ми го, Иван! А, Иван има еден поен, подари ми. Хала ти. И го дае? Да. Здравко, Чолич. А ти, ти ме моје... Саки, ја чекам ти на мене шо ма. Значи, по-прво би знаел... Па, дека Цеци и Лепа Брена ги погоди, ова не е едно... Да, Лепа Брена имаш слушнато на телевизија... Лепа Брена е институција, бе! На времето, и ти останало во глата, чо слушале некој... Да, бе, да, бе! Здравка, чо ли чисто?
Последниот ќе носи 5 поени, еве. Ама никој не имала шанса ако... Е, па добро, да, ај сега да изгубам. Да, браво. Ајде, ајде, па не, ако не, 20 да изгубам. Ама само тројцата, така? Иван, не. Е, да, без има. Не ти треба има. Ова е за второ? За второ, ево. Размислувајте во вас, колку поени носи? Носи 5 поени. Следната и последната личност што носи 5 поени за второ место е... Тамара Торевска. Илјата и три, жени во джебот имаш ти. Сима не жени. Е, па добро да знаеш дека не, ама битно запеја, па ајде сега, го бъде. Битно спробаме со си Кристина. За Македонија! Сите сме победници. Да, и јас така си викам. Што? Тоа беше тоа за ова видео. Се надевам дека ви се допала. Доколку на вистина е тоа така, ставете лайк на ова видео и не заборавите да се субскрајбите на мојот канал, како ги носите овие канали тука кои ги најдете по ова видео. Ние сме канали, ние сме луѓе. Бум канале, бум бум бум.